Уставниот суд требаше досега да се произнесе за уставноста на спорниот член од Законот за електронски комуникации, за да имаме јасна представа што треба да се сработи во престојниот период, вели за ТВ Нова Војслав Зафировски. Зафировски е дециден дека можноста за злоупотреба на системот за следење на комуникациите е секогаш присутна, но мора да постојат механизми кои ќе вршат контрола и надзор врз самиот систем. За него е потребно овие механизми да бидат позиционирани во јавното обвинителство или законодавниот дом за да се намали ризикот од злоупотреба на прислушкувањето. Дефинитивно сметам дека Уставниот суд требаше да се произнесе по барањето за оценка на уставноста на спорниот член. Независно дали ќе се произнесеше дека е уставен или неуставен, тоа требаше Уставниот суд да го стори, за да имаме јасна позиција во оно што треба да се сработи во престојниот период. Инаку една генерална оценка е дека реформите во безбедносниот систем мораат да се случуваат и да течат перманентно со вкупните промени во обштествениот, економскиот и политичкиот живот во земјата. Доколку тоа не е така, во еден момент, тој безбедносен сектор, кој мораме да признаеме дека е мощно ригиден, може да представува сериозна пречка за развојот на демократијата, за развојот на слободите и правата на граѓаните во заедницата. Ако се инсталираат, ако се дефинираат цврсти механизми, пред се лично сметам дека тие треба да бидат во јавното обвинителство позиционирани и секако во законодавната власт, во тој случај би се намалил ризикот од злоупотреба на прислушкувањето. Во случајов сметам дека фокусот да е токму на прашањето на следењето на комуникациите, меѓутоа паралелно мора да започнат реформи во управата за безбедност и контраразузнавање и тоа токму од она што значи ослободување од полициските овластувања, кои денес управата за припадниците на управата за безбедност и контраразузнавање ги имаат. Во меѓувреме од владата на Република Македонија велат дека во финална фаза се реформите на УБК и законот за следење на комуникациите, зашто најавуваат и поопсежна јавна дебата со сите засегнати страни. Мислењето од последната владина седница до Уставниот суд за запирање на постапката за оценување на уставноста на членот 175 од законот за електронски комуникации, како што наведе владиниот портпарол Миле Бошњаковски, е во насока да не се прави двојна работа, односно да нема парцијални решенија, се додека него имаме системското решение. Мислењето кое што го дадовме на седницата, на последната владина седница до Уставниот суд е во насока да не се прави двојна работа, односно да немаме парцијални решенија, се додека не го имаме конкретното, специфично, реформско, системско решение, кое што ќе ни осигура на сите нас како држава дека злоупотребите на системот нема да се случуваат. По донесената одлука, владата да даде мислење до Уставниот суд како и до конечниот старт на реформите во безбедносниот систем, од владата тврда дека граѓаните не треба да се грижат за можни злоупотреби во овој период.